Денес во просториите на градскиот стадион во Штип се одржа првиот работен состанок во новата година на раководството на фудбалскиот клуб Брегалница, стручниот штаб и целокупниот играчки кадар. На состанокот под раководство на шефот на стручниот штаб Маријан Секуловски присутни беа дури 25 играчи кои се на располагање за пролетниот дел во Втората македонска фудбалска лига, во која тимот на Брегалница е на чело на табелата со бодовна предност од 7 бодови пред конкурентот Тиквеш од Кавадарци. По состанокот играчите и тренерскиот кадар го одржаа првиот заеднички тренинг на помошниот терен на Градски. Ексклузивно за М-Нет телевизија, шефот на стручниот штаб Маријан Секуловски нагласи дека костурот на екипата на Брегалница е тука. Единствено во овој прелоден рок си замина Сашо Шоповски. На првиот тим се приклучени осум млади играчи кои со својот раскошен талент се перспектива за штипскиот фудбал. Брегалница подготовките ќе ги одвива до 3 февруари во Штип, пошто ќе се замине на 10-дневни подготовки во Дојран. Потоа тимот повторно ќе се врати во Штип до почетокот на пролетниот дел. Амбициите на клубот на сите им се познати: освојување на првото место во Втората лига и од тоа нема отстапување. Веќе се договорени седум контролни средби, термините и екипите ги објавивме во вчерашниот напис и останува Брегалница да го задржи досегашниот ритам и во оваа јубилејна 100-годишнина од постоењето на клубот да ги израдува своите симпатизери со пласман во Првата фудбалска лига на Македонија. Маријан Секуловски, шеф на стручен штаб на Брегалница, честити празници. Еве, денеска е првата прозивка на Брегалница. Збор два за денешната атмосфера. Благодарам за честитките, честитки и до вас, до сите. Атмосферата е нормална, работна. Дечките знаат што ги очекува, нема прв пат на нив овој тип на почеток на припрема, едноставно почнуваме денес. Планот е до 3 февруари да останеме тука во Штип, од 3 до 13 одиме во Дојран и последните две недели до почетокот на првенство, 27 февруари, остануваме тука во Штип. Седум контролни натпревари, сите играчи ќе добијат шанса. Од нив зависи кој ќе се наметне. Забележувам доста играчи, значи костурот на екипата е тука, ми се чини дека има само едно заминување. Да, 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 само Сашо Шоповски. Другото се е тука. А гледам и млади играчи, значи ли тоа дека ќе има кооптирање на младите и да им се даде шанса за пролетниот дел? Моментално има осум играчи кои што се младинци фактички. Ќе видиме. Значи, пак викам, све зависи од нив. Нема млади и стари во фудбалот, едноставно има добри фудбалери и подобри. Брегалница има доста добра предност, значи амбициите остануваат јубилејна 100-та година од постоењето на клубот со влез во Прва лига. Амбициите се непроменети, тоа го рековме на состанокот, значи наша задача е минимум да ја задржиме оваа предност што имаме со можност да ја надоградиме.